не трябва и мислам дека никой не може да предвиди, и ако веќе имаме некакви знаци на, да го речеме, стабилизирање, пред се во доменот на пазарот на недвижнини во Америка, каде што во принцип почна преку овие хипотекарни, така наречени subprime loans, така да, да се надяваме дека ќе биде уште ова и може би другата година и дека полека економијата ќе почне за здраво. И сакате да кажете ни и Нобеловец да беше во прашање, неке може да предвиде како се случи оваа рецесија и дали сега статиите кои денеска ги читате можат пак да ви кажат колку може да се продлабочи? Дали може да се наси? Па мислам дека никој немаше јасна визија што ќе се случи и во која мера ќе отиде. Еден интересен феномен, ако го земете финансскиот сектор на тие, така да речи, циклуси на регулација и дерегулација, скоро токму на American College имавме оваа меѓународна конференција, да речеме, каде што една од темите беше во таа насока. Де факто, финанските институции развија сосема нов портфолио на производи, кои што едноставно не беше никаде пропишан и регулиран. И де факто на тие производи, на инвестициски деривативи врзани со subprime loans, па спакувани во инвестициски пакети и продадени на други инвеститори, де факто таму настана кризата. Сега се обидуваат властите, федералните резерви и така натаму, да тоа го изрегулираат и веќе сигурно тука нема да може да настане проблем, меѓутоа белјата е настаната и сега тоа ше неколку брзо ќе може да се излече од таа приказна, со тоа што мислам дека после оваа рецесија веќе светот ќе биде малку поинако позициониран, бидејќи очигледно се појави моќта на предсеназијските држави, кои едноставно не се да се сеја. Кина, Индија и оваа година имаат раст од 5-6%. Значи, ќе видиме како сето тоа ќе биде позиционирано после излезот ова криза. Она кога нешто не го знам, мотото ми е прашај некој што го знае тоа. Луѓето пак што вас ве познаваат, ми рекоа Маријан да ви објасни што е, зошто во светот се намалува капиталот, се намалуваат и каматите, а кај нас е обратно. Иако се уште ни една банка не пропаднала поради ова светска криза. Па добро, не. Тоа е, како да го кажам, клетвата на малата економија. Америка е има валута која што е де факто резервна валута на цел свет, може да емитува долг. Дури да не емитува долг, може да фумпува огромни количини на ликвидни средства во економијата и тоа ќе го платиме сите ние заедно, пошто тоа е тоа, да, е огромна економија и има моќна валута. За разлика од неизе, кај нас првиот ден би се соочили со инфлација. Ние сме држава што е веројатно ниве 75-80% од БДП е надворешна трговска размена. Значи, било какво едноставно пумпање свежи пари во економијата нема да значи ништо друго освен инфлација. И кај нас сега имаме веројатно некаква и мала колизија на мерките од владата и Народната банка. Не бидејќи вела треба да донесат национална стратегија за заштита од криза. Па добро, тоа е уште да кажам, клетва, дури еден Исланд да речеме, кој што беше меѓу првите во Европа, да, што настрада и тоа во финансискиот дел, прва работа што се случи бара како да влезат во еврозоната, што се разбере невозможно дека не се членка на Европска унија, меѓутоа мала економија што беше де факто пер капита најбогата во Европа после Луксембург, значи се обидува да влезе под заштита на негово поголемо крило. Тоа е и, ако сакате одговор на прашањето, тоа е можеби и малце поширок одговор зошто Македонија мора да влезе во Европска унија, затоа што како мала економија со своја валута, со своја економија нема шанси на толку нешто да се прави, мислам. Тоа е јасно. Кога големи економии како Германија и Франција влегува во заеднички пакет, ние да губиме дека можеме сами да функционираме, илузија. Ајде да се вратиме сега на образовниот процес. Можам ли да ве прашам? Вие спремате кадри кои треба да Да? Ако може, не само уште една речиња со колува со парите, во принцип парите токму поради експанзијата на сите овие производи што на крај доведа до кризата, пред пар години беа многу ефтини како средства, бидејќи парите си имаат своја цена, понуда и побарувачка. Сега во моментот, де факто, понудата е многу помала и затоа интервенираат држави. Затоа Америка, например, вложи дополнителен депозит од 1 трилион долари, значи 1000 милиарди долари во ММФ, да може да интервенираат во земјите кои што имаат криза. А меѓутоа, комерцијалните пари сега се многу поскапи, исто така секаде во Европа, ако немаме дотација од државата која што се обидува да дополнително. Па самите банки се штитат така што. Па самите банки, видете, не е толку проблем на
на камата да стъпи колко што на ризикот. Каде да ги пласират парите? Сега сите се обидуваат да се оградат, да ја смират топката, да намалат не само во Македонија. Тоа е, земете, например, сите регионални банки, Нова Лјубљанска, МБГ, значи, што се присутни, Райфајзен, значи, банки се што во принцип работат сега на поспешување, на зголемување на депозитната база, а ги се опидат сите активни кредитни, активни финансски производи на другата страна. И тоа е природен процес, нема што друго да се случи, освен тоа што е тоа. Еве, вие школувате токму кадри кои утре